Големи прослави за Митровден во регионот. Најмногу народ Светиот Димитрий Солунски собра во Зрновци, каде во тек е реконструкција на истоимениот храм. Во тек е возобновувањето, нели, на овој свет храм. Фрескописот веќе е завршен 95%. Имаме некои детали на украсување на храмот. Здравје, за време на Велигденскиот пост се планира поставување на патосот во храмот. И со Бога напред, и со Божји благослов, и со помош на светиот великомаченик Димитрий, здравје, на овој ден, наредното лето Господово, планираме преосветување на овој свет храм. Стотици верници од целиот крај дојдоа да му се поклонат на светителот и да побараат заштита од него. Јас ја правам црквената ченица. Ја донасам, 5 кила варам ченица, таа е за сите народ што е тука. Нека ни дае Свети Димитрија среќа на сите, здравје. Најми е мерак за денеска, што ни е денот, празникот. Доаѓате тука на литургија? Доаѓаме секогаш, панагии дигаме, погачи. Дојдеме на црква, на убава црква, да се помолиме на Господа, панагии си дигнеме, со народ да се извидиме, се убаво, со дал Бог да си подадеме погачки, да си раздадеме. Од 2010 година Свети Димитрий се слави како заштитник на општина Зрновци. Јас во оваа прилика им го честитам празникот на општината на сите граѓани и им посакувам многу добро здравје и среќа во животот. Свети Димитрий ужива голема почит и меѓу штипјани. Доаѓам, имам имен ден, син ми има име, Димитар. Запалиме свеќичка, помолиме се на Бога и тоа е тоа. Да, имам се така само доаѓам. Не, онака. Нека е на сите, секој година. Свети Димитрий Солунски е христијански маченик за кој се смета дека живеел во Солун во почетокот на четвртиот век. Во средновековието станал еден од најславните воени светители. Според народните верувања, на ден Митровден завршува летниот и започнува зимскиот период од годината.